Нема операции со средства на Фондот за здравствено осигурување за оние кои сакаат да го менуваат полот. Министерот за здравство Филипче се попишмани со одлуката по негативните реакции на социјалните мрежи дека ова не е најголем проблем во здравството и многу деца чекаат лекување во странство. Многу реакции имаше во јавноста. Вчера и тоа беше причина зашто на некој начин ретериравме. И тоа би сакал да повеснам, не стануваше збор за кузнекукав број на пациенти. Станува збор за еден човек кој што со години талкан из лавиринтите, барајќи помош од повеќе специјалности, заради тоа што тоа е навистина комплексен проблем. Не е тоа работа која што може да се реши преку ден. Многу сериозни земји го разгледуваат овој проблем, приоѓаат на градење на стратегија како да се реши, заради тоа што е тоа навистина медицински проблем. Но, еве ќе потенцирам, и навистина имаше големи реакции во јавноста. Ние сме демократи, ги прифаќаме, сметаме дека е легитимно да ретерираме и ете тоа беше причината. Министерот изјавата по конференцијата организирана од страна на Министерството за труд и социјална политика во соработка со Советот на Европа пред одржувањето на парада на гордоста во Скопје ја даде вчера. На конференцијата неговите колеги министри за внатрешни и труд и социјална политика заедно со невладиниот сектор беше посочено дека е направено многу во делот на дискриминација со новиот закон против дискриминација. Министерот Филипче по неговата изјава за операции преку Фондот за здравство за менување на полот не доби голема поддршка ниту од невладините, ниту од неговите колеги, по лавината негативни реакции. Од невладина Тахера денеска рекоа дека организациите кои се засегнати треба да дадат став. Мислам дека стручните организации кои што се вклучени во целиот овој процес на вистина треба и од заедниците оние граѓански организации кои што работат на ова прашање да го дадат стручното мислење во однос и на процесите што течат и во однос на овој став. На вистина ќе се обрадам затоа што не можам да го дадам конкретно за конкретното прашање. Министерот изјавата ја даде вчера во 11 часот во рамките на утрешната Скопје Pride 2019, а во 23 часот на својот Facebook профил објави дека оваа одлука ја повлекува.